можете да се тргнете од основач на здружение, тоа е број еден. Никола Наумовски беше граѓански активиста и пред јас да станам градоначалник. Како граѓански активиста беше дел од мојот изборен штаб, како граѓански активиста стана шеф на кабинетот на градоначалникот на град Скопје, мој шеф на кабинетот. Во моментот кога завзема определена функција на која што може да има определено влијание врз определени процеси, он го замрзна своето членување и е повлечен од органите на управување во тоа здружение. Но е основач. Е основач затоа што вас ви требаат и функционирате, се појавувате. Пет луѓе ви требаат да го основате здружение. Основачи, кога еден ќе искочи, треба да влезе друг на негово место, но тој може да искочи. Значи, согласно закон за здружение. Во овој процес нема ништо совршено, ништо сомнително. Добро, и Никола Наумовски бил дел од раководните структури и е повлечен во моментот кога станал шеф на кабинет. Не, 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 не ве разбирам. Значи нема врска што е основач. Апсолутно, нити има влијание на нашата одлука, нити на одлуката на комисијата. И Никола Наумовски нити можел да влијае на таа одлука лично, нити е засегнат. Повторувам, програмата е 16 милиони денари, плоштад Слобода има добиено 180.000 денари од градот.